голем дел од културите се донесени од страна. Јабучарот, да речеме, 99% од луѓето ќе речат дека е типична македонска култура, а всушност во неговата нативна форма тоа било малецко плотче, бобинче, кое што имало 2-3 семчиња, што е всушност и целта на природата. Таа сака да се развие, размножи, да остави поколение и тоа е тоа. Тоа што ние го сакаме од природата е да се добие голем домат, привлечен, по боја, вкус и така натаму и така натаму. Како сме стасале од тоа бубинче до тие 60 килограми на метар квадратен? Домаќинките, тие ја правеле првата селекција. Ова е поголемко, ова е поцрвено, ова е повкусно и веќе тогаш е направен одбир на плодовите кои се пренесени во Европа. И тука велиме дека е првиот пат на биодиверзитетот. Тогаш се веќе изгубени многу гени врзани со вкусот и мирисот. Откако Кристофер Колумбо ја открил Америка, следела размена меѓу континентите на различна храна, добиток, население и заразни болести. Денес овој процес е наречен Колумбова размена, а познати се и долгорочните последици врз екосистемите. Растителните култури, кои дотогаш не биле својствени за Европа, одеднаш прераснале во омилена храна на европејците. Доматот и компирот, првпат вкусени по овие размени, стануваат важна растителна култура на фармите во Европа и, поради различните услови за раст, тие генетски се модифицираат на сосема природен начин. Требало некое време, некои десетици, стотици години да препознаат луѓето како и на кој начин се консумираат воопшто овие култури, во зависност од тоа во кој дел од Македонија се огледуваат, добиваат специфичности кои ги диктира средината во која се развиваат, домаќинот што ги селекционира и се нарекуваат или екотипови или локални сорти, некои ги викаат и автохтони сорти. Овца овчеполка, кочански орис и демиркаписка станушина. Ова се само дел од нашите автохтони видови. Специфично за нив е тоа што тие толку многу се адаптирале на нашата клима и на локалниот релјеф, што станале многу лесни за одржување. Добитокот многу тешко се разболува и многу малку се храни, а растенијата навикнале да уживаат на големиот број сончеви денови. Со цел да ги одгатнат тајните на тоа колку од македонскиот агробиодиверзитет е сочуван, професорките од Факултетот за земјоделски науки и храна при УКИМ спровеле теренско истражување и пошле низ селата Долж Брегалница во потрага по сочувани семиња од везена пиперка. Кога почнавме со истражувањата, мислевме дека ќе имаме некои само да речам дека нема да имаме многу голем диверзитет кај везената пиперка. Меѓутоа, кога ги поставивме во полски опит, свативме дека практично тие повеќе од 200 примероци што ги имаме, речиси сите се различни, така што најдовме везени феферони, везени гамби, значи секој тип на пиперка, да речам нормална пиперка што ја има во Македонија, ние имаме везена варијанта од неја. Таа исто така се карактеризира како тип на пиперка која што е многу поотпорна на болести, на вируси од останатите, поготово од комерцијалните сорти и од хибридите. И тоа е некој бренд што Македонија итно треба да го заштити. Руралните жители во Македонија го знаат значењето на автохтоните сорти. Тие беа многу расположени да ни го дадат семето, свесни дека после нив веќе нема кој да го зачува семето. Така што со тоа што ќе го дадеа на одредена институција, беа сигурни дека тоа семе ќе се зачува. Автохтоните видови на семиња биле секојдневие на нашите предци до пред 50 на години. Денес, за жал, поради брзината и динамиката на нашиот живот, овие семиња можеме да ги најдеме се помалку. Но за наша голема среќа, тие се уште се чуваат во овие ген банки на Земјоделскиот институт и на Факултетот за земјоделски науки во Скопје.
Во светот има повеќе банки на семиња и генетски материјали. Со зголемените ефекти од климатските промени, од Нордискиот центар за генетски ресурси велат дека во иднина светот би можел да страда од недостаток на храна. Тие ја имаат создадено Свалбард, генетската банка во која го чуваат светското богатство во форма на семиња од храна. Оваа банка, лоцирана близу северниот пол, велат дека може да биде единственото прибежиште за издржување на населението. Fra Brasil. It's from Israel. Israel. Направивме еден обид за семенска генбанка, дури и комунициравме со светската ризница на семенски материјал која што се наоѓа горе во Свалбард, близко до северниот пол, да ставиме и ние нешто од нашиот материјал. Меѓутоа прашањето беше што попрва се стави, што е значајно за оваа земја. Кога се прават колекции по генбанките, се почнува, значи, таа кор колекција на зелкови култури, да речеме, ги содржи семињата од дивите предци, семињата од локалните сорти и семињата од комерцијалните сорти. Не е ефтина работа, не е ефтин потфат, пара и човечки ресурси и пред се финансиски ресурси. Треба се прво технички да се дообработат собраните колекции и да се направи јасна стратегија каде одиме. Освен промената на човековите навики, бавното исчезнување на автохтоните сорти е последица и на климатските промени. Сите услови кои придонеле за нивниот раст, сега се сменети. Климата е наместа посува, а некаде поладна. Но токму со навраќање кон стариот начин на живот, човекот би дал нова шанса за природата да ја постигне својата климатска рамнотежа. Во последната декада направени се повеќе студии кои ја утврдуваат состојбата на автохтоните видови во регионот. За жал, утврдено е дека кравата буша и незините вкрстени примероци може да се сретнат само во изолирани предели, каде фармерските семејства живеат на одржлив начин и ги одгледуваат овие сточни видови. Со посета на една таква фарма, ние можеме да се вратиме еден век назад во времето. Nije da ovoga žima, ja sam ovdje kad prohodala, što se kaže, ovdje mene otac izdiza na Sinjavinu, izdiza mi je i djed, znači od kad je se završio rat sa Turcima, od tada smo mi ovdje moji po rodu. Čak meso, imamo svoje mlijeko, svoju baštu, imamo sve proizvodimo, krompir proizvodimo, sve što nam treba za kuću proizvodimo, malo čega kupimo, jer ne volim ni ja ni muž. I to u baštu što ima muž da nikada se to naprska, jer ne voli da se to radi tijema hemikalijama. Prodajemo sve što nam za kuću ne treba. Znači sve to prodajemo, toga živimo. Karakterističan je taj pašnjak. I ona je na ovu visinu, ima toliko prepoznaće se, pa to kažu i ovi što meso uzimaju sa Sinjavine, prepoznaće se to meso koji miris i ljepotu ima sa ove planine u odnosu na ove niže planine. Jer ovdje svaka travka lijek. Ovdje čak ljudi žive od bilja. U 6 nama krave same dolaze, one su jutro malo ih odmanemo, one same dupašu, same nađu vodu, same piju, pa ovo je Bogom dano, ovo nema, ja mislim, malo ko ove ljepote i ovoga blaga, ko to umije da iskoristi. Ova je planina puna blaga, što ja kažem, i zlata. Samo ako neko, znači, možda iskoristiš sve to. Đubrivo ispod me treba možda pokupi to i sve može kome treba to da iskoristi. I može da se živi dobro od stočarstva. Семејството Јовановиќ со децении се занимава со сточарство и уште од своите најмлади години Гара се запознала со автохтониот вид крава наречена буша. Куси нозе и глава која е помала во споредба со останатите видови се карактеристики по кои се одвојува овој вид.
Номадскиот живот на сточарите довел до тоа бушата да се одгледува не само во Црна Гора, туку и во целиот балкански регион. Во штетот на резултатот е анализаве на нивелин молекуляр, полиморфизми генетик, të cilat synonin që të vlerësonin distancat gjenetike midis popullatave të ndryshme të gjedhit busha në rajonin e Ballkanit. Ka rezultuar se të gjitha popullatat aktuale të emërtuara si gjedhi busha nga fermerët, në shumë pak raste të identifikohen kafsh që nuk mbartin me vete edhe genet të racave të tjera, oberentalit, gjersit, e kështu me radhë, ndërkohë që analiza gjenetike të bëra mbi mostrat e marra nga gjedhi prespës lopës prespës, ka rezultuar 100% genetikisht të pastërta. Është i vetmi gjedh në të gjithë rajonin e Ballkanit, i cili vazhdon të mbetet i pastër genetikisht ashtu siç ka qenë mijëra vjet të shkuara. Bušu smo imali, to je baš bila buša što sam našla kući kod muža kad se došla, ali ona imala je, malo mlijeka imaju, to su im to je loša strana, inače su otporne. Krave i dobro je to mlijeko, je kvalitetno, to što ima ona ravno je ovčjem u mlijeku, ali čiste buše se nama ne isplate, tako da smo mi njih ukrstili sa simetalcem najprije, znaš. Tako mi je i veterinar rekao da je najbolje sa simetalcem, da dobije ona više mlijeka, a da dobije tu čvrstinu, da je čvrsta, da je otporna za planinu. I ona sad pase, ona će sad tu da se napasane, neka nema ništa, ona nađe. I više imaju sam mlijeka kad su ukrštene, imaju 18 do 20 litara. I više se tele bače, jer bušica bači malo tele, ono nikada krene i onda mi se ne isplati. Ima da ona manje jede, sad kad bi gledali tu da ima njih više, ona manje pojede, tu bušu možda i simiš 2 kila sijena ili da dan prođe. A ova ne može, ova mora da pojede bogome. Najmanje do 10 kila sijena ne može. Dan prođe što se neće najesti. Većinom je sve ukršteno, jer mi smo u Crnoj Gori, sve ni se činjelo nešto tuđe je bolje. I to i danas dostina rade, pa ne znam će li se mozak malo većinom sve to uvezeno i ukršteno s nekom kao vajagit boljom rasom. Ona ima dosta mlijeka, ona može da kažu 30-40 litara mlijeka, ali zato ona ne može da se vodi, da proizvodi, da ona može 2-3 godine i dogodio se nešto. Znači, svi koji su uzeli, znam ljudi to iz Bijelopavlića, koji su uvezli te krave, htjeli se 2 puta, 3 puta i više ne može, znaš. Со вкрстување на бушата со други, увезени сорти, се добива вид кој дава повеќе млеко, но од друга страна и пообилно се храни. Според искуството на Гара, вкрстените сорти не се размножуваат редовно како бушата и поради тоа, освен материјалната загуба, има и загуба на генетскиот материјал. Колку е сочувано ова генетско богатство на Балканот, е се уште недоволно истражена тема. Кравата буша може да издржи тешки временски, но и природни услови. Таа може да се сретне во Хрватска и во Босна, но и во останатите предели на Западен Балкан. Во зависност од тоа каде живее, таа може да развие своји карактеристики. Затоа во низините во Албанија може да се сретне сличен вид, но од ист предок. Vlerësimi i distancave gjenetike midis popullatave të ndryshme të bushës përfshir në këtë vlerësim edhe lopën e prespës, pa dentogramat që janë ndërtuara mbështetur në rezultatet e analizave gjenetike, tregojnë se prespa është e diferencuar në mënyrë të dukshme nga të gjitha. Siç dihet në këtë rajon, mijëra vjet përpara ka patur 2 tipe gjedhi, njëri i zonës fushore, një kafsh një lopë me trup të madh, dhe që sipas Aristotelit, mjelësi që ndronte në këmbë për ta mjel, pra kaq e lartë ishte kafsha, dhe tjetra, kafsha e vogël e malit, që sot pjesën e madhe e mendimit shkencor është në favor të faktit që ka si përfaqësues të saj lopën e prespës.
në këtë rajon. Arsyeja e parë që ne vazhdojmë ta kemi të gjallë të lopë shumë primitive është fakti se ajo rritet në një rajon të izoluar, që edhe gjatë periudhës së komunizmit, kur gjedhi lokal shqiptar ju nështrua kryqëzimit intensiv me raca të importit, Laramanezez, Holstein, Jersey, nëpërmjet zbatimit të inseminimit artificial, në këtë rajon nuk është përdorur. Kravite se od Mestovo, prespanski kravi. Nemаме услови за да чуваш od големиве. Иако држиш od големиве, треба место да држи големо. Секаки услови, саки првина прехрана голема ти. Јас со тие 8 дулуми што викаме, ние дулуми викаме, со 8 дулуми заменали за кравите големи. Тие јадат. А овие повеќе економски са за прехраната. Ако ја направиш, ние викаме потувашно, полојна раца, да, може да се стори, ама таа појќе сака, па прехрана, сам за прехраната појќе и држиме од овие. Ако и смешаш со таа раца, може да ќе поголемо телето. Ово кој се роде, тоцко се роде. Сега 6 недели. Само за нас сирене го готвиме, јогурт си готвиме самите. Млеко дават 6 кила, друг до 7 кила. Новија работа издржве. Та, ако не се носи вака, да се вака кон езерото да пие вода, нагоре ако оде, издржве целиот ден да не пие вода. Сетне на вечерта и нутрото, што ќе му дајме. Селяните не повикуваат по случај на заболување на неговите крави што ги држат дома. И стоката, овци и кози. Порано во Пустец од ова крава има на околу 7200, а сега, крајните години, преспанската крава оди на позагинување, поради тоа од емиграција и од глобалната топлина на земјата. Нема вода. Специфично на овие крави е дека се многу резистентни на природата. На болестите, сетне за млеко за овие са само за домашни употреби, а не за продавање. Селјаните тоа чекат и нешто субвенција од државата, до сега нема. Овде се останати луѓите, постарите луѓе и немаат можности за да одржуваат. Младите се по светот на миграција. Истражувањата покажуваат дека во албанскиот дел на Преспа живеат околу 500 единки од овој вид, но дека тоа е многу помалку во однос на минатите децении. За да се сочува оваа сорта, научниците предложиле различни активности, се со цел да се популаризира одгледувањето, но и да се подигне неговата репутација. Qeveria ka të hartuar strategji dhe programe veprimi për t'i ruajtur dhe për të mirë administruar. Një ndër këto programe të sotme, 100 fshatrave turistik, i cili ka si objektiv kryesor të tij zhvillimin e strukturave dhe infrastrukturave për agroturizëm, i cili duhet të mbështetet si tillë kryesisht në produktet e kafshëve dhe varietetet e bimbe lokale. Ta ruash të kafsh, të konservosh genet e saja. Një ndër qëllimet dhe objektivat kryesore, për mendimin tim, është të kesh rezervën gjenetike, të cilën mund ta përdorësh një ditë për të injektuar në kafshët e përmirësuara, në lopët e përmirësuara, gene të cilat do t'i bëjnë ato lopë të përmirësuara, jo vetëm të ruajnë kapacitetet gjenetike të fiksuara tek ato si rezultati i programeve gjenetike, por edhe të përballojnë ndryshimet klimaterike që mund të ndodhin si rezultat i efektit që mund të realizojnë genet e lopës së Prespës të introduktuara tek lopët e racave të përmirësuara. Na i them është xhevajir, është pasuri e madhe. Ajo çka lopa e Prespës zotron sot, pra genet që zotron kjo kafshë. Генетското модифицирање на организмите може да се користи во прилог на зачувување на биодиверзитетот и градење поиздржливи сорти кои пркосат на промените кои се неизбежни. Иако овој процес првично најде на отпор од јавноста, денес во светот
Се почести се организмите со модифицирани гени со цел да се добие производ кој ги содржи најдобрите карактеристики од повеќе различни сорти. Со автохтоните сорти, всушност, тоа е приказната, дека тука има еден огромен диверзитет, тие се одржувани од локалната популација, разновидни форми, разновидни гени, и една од најдобрите предности кај нив, освен тоа што они имаат добар вкус, например, или арома, или форма, тие имаат и се уште гени за добра адаптибилност, што значи дека полесно, подобро се адаптирани на локалните услови, можат да се користат во селекцијските програми за подобрување на другите комерцијалните сорти, во однос на адаптација кон различни климатски услови и се стабилни. Значи, они можеби ќе дадат малку помалку принос, но приносот ќе биде стабилен, нема да промаши како што може да промаши комерцијалната сорта. Создадена е пченка отпорна на суша. Таа има добиено награда во 2014 за најдобро технолошко решение од еден часопис за истражување. Освен што е отпорна, ќе ви даде многу поголем принос во стресни услови. Автоматски заштедувате и на наводнување, не мора нели толку често да се наводнува. Таа технологија не можеме да ја отфрлиме априори дека е штетна, бидејќи може да се случи еден ден дека таа ќе го спаси земјоделството и опстанокот на човештвото. Автохтоните сорти се гордост и карактеристика на земјите од каде припаѓаат и треба да се инвестира во нивна заштита од исчезнување. Модерниот човек не може преку ног да ги смени своите навики, но треба да направи баланс помеѓу одржливото и профитабилното. Само со тоа, тој ќе се приспособи на новите услови на живот и ќе може да го намали влијанието на климатските промени.